Почнува изборната кампања во Штип и Пласница. Во услови на кризна состојба и забрана за групирање на повеќе од 4 лица, 7 кандидати од овие две општини ќе ги убедуваат граѓаните да гласаат на изборите за градоначалник. Кандидатите не јавуваат фер кампања и строго почитување на здравствените протоколи, ќе имаат минимум контакти со избирачите и ќе водат кампања на интернет. Минимално контакт со луѓе, повеќе преку интернет. Затоа што сега имаме болести и ковид, не сакаме да ризикуваме својот живот и така и со граѓаните. Ние мораме да одиме на избори заради избегнување на така наречената институционална криза во која што може да влезе нашиот град, меѓутоа ние пред се мораме да внимаваме на здравјето на нашите сограѓани, да бидеме предпазливи. Паради ситуацијата не би правиле кампањи такви да имаме контакт со граѓаните и затоа мора да се дели преку флаери, да бидат запознаени преку медиумите. Кампањата ќе биде следена преку флаери, преку радио, малку телевизија, малку видео. Важно ќе биде према сите протоколи што државата ги дозволува. Ништо мимо тоа. Нашата кампања, како што спомна и останатите кандидати исто така, поради ситуацијата со пандемијата, ќе се одвива повеќе вака преку социјалните мрежи. Формирани се и 5 посебни избирачки одбори за Штип што треба да го спроведуваат гласањето на оние лица што се позитивни на коронавирус или се во изолација. Во моментот во Штип активни се над 530 случаи со коронавирус и најмалку двојно од тоа се во домашен карантин или превентивна изолација. Тие најдоцна до 5 декември треба електронски или преку полномошник да се пријават до општинските изборни комисии. За победник се смета оној кандидат што освоил мнозинство од гласовите, ако не ќе се организира и втор круг, што во случајов е 27 декември. Ако на гласање во првиот круг не излезе 1/3 од запишаните избирачи во избирачкиот список, тогаш целата постапка се повторува. Во Штип право на глас имаат 41.777, додека во Пласница 4.954 гласачи. Кандидати за градоначалник на Пласница се Али Ајаховски од ДУИ и Рамазан Шерифовски од Движењето за национално единство на турците. Телевизија 24 стапи во контакт со нив, но тие рекоа дека поради презафатеност денес не можат да дадат изјава. За сега нема најави дека изборите ќе се одложат. Од Државната изборна комисија велат дека во Законот за кризна состојба не пишува ништо околу можно одложување или запирање на изборниот процес.